Патот Охрид – Свети Наум опасен и за туристите и за охриѓани. Со почетокот на туристичкиот шпиц се зголеми и бројот на незгоди. Општина Струга од морални причини забранила движење со костими за капење низ чаршијата. Според адвокатот Деребан, нема правен основ за знаците и санкции. Богат награден фонд на турнирот во мал фудбал Велгошти 2023, вечерва е ждребот на групите. Гладиаторите ги почнуваат подготовките за сезоната 2023-2024, стартува продажбата на сезонски билети. Времето утре сончево со температура до 34 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.